Нов апарат за дијагностицирање на остеопороза во здравствениот објект Мајчин дом, каде граѓаните со остеопороза можат да закажуваат редовни прегледи со цел да се намали ризикот од скршеници кои завршуваат со тешки хируршки интервенции. Целта на третманот на овие, на остеопорозата е да се спречат тие скршеници, затоа што тие трошоци кои што го вклучуваат лекувањето можат да се избегнат. Значи, болничко лекување, операции, многу лекови, ортопедски помагала, рехабилитација, тоа се сѐ огромни трошоци кои што покрај овие што ги реков емотивни и физички хендикепи, кои што предизвикуваат пациентите да не можат да продолжат со својот нормален живот. Одвоивме сопствени средства за набавка на овој апарат, кој што е најсовремен моментално. Би сакал да кажам дека околу 13 апарати се на ниво на целата република, пет се наоѓаат во Скопје, значи, многу е мал бројот за апарати кои што се превенција за луѓето кои што имаат болести на коските. Министерот посочи дека се потребни повеќе апарати за откривање на остеопороза. Заеднички заклучок за директорот на фондот и министерот е дека докторот Мерџановски како хирург е одличен пример што вложува во превенција со цел да се намалат тешките операции. Доктор Мерџановски е познат по ставањето колку, вака да кажам, народски, го започна тој во општата болница Гостивар, се труди да го направи подобро работењето во општата болница Прилеп. Меѓутоа, посебно ме радува кога еден ортопед хирург кој работи сериозни операции, става фокус на превентивата. Ние ќе продолжиме во тие пет столба кои што ни се дефинирани, а еден од нив е инфраструктура и вториот е апаратура, да вложиме и во инфраструктурна гледна точка да се подобрат условите во сите здравствени институции во државата и од техничка гледна точка да може да се купуваат соодветни апарати кои што ќе може да ги следат промените, здравствените проблеми кај граѓаните. Доктор Мерџановски, тој ни е аутлаер, така да ќе мора малце да го намалиме интензитетот на работа, бидејќи ни прави голем проблем во системот кога ги анализираме другите директори. Превенцијата од остеопорозата започнува од утробата на мајката, кога се развива бебето. Редовен витамин Д и физичка активност со добра храна е најдобриот начин за превенција.